Советот за етика во медиумите во Македонија денеска во Струмица заедно со новинари, претставници на институциите и претставници на граѓанските организации низ дебата ги разгледуваше принципите поврзани за саморегулацијата на медиумското етичко информирање. Станува збор за саморегулаторно тело, кое што ја регулира работата на медиумите. Значи, во рамки на самото тело функционира комисија за жалби, која што ги разгледува жалбите што доаѓаат од граѓаните, од институциите, од медиумите во однос на прекршување на стандардите на професионално известување. Инаку, Советот за етика е регистриран официјално во текот на минатата година. Активно почнавме со работа при крајот на минатата година и почетокот на оваа, така што сега сметаме дека е вистинската фаза за граѓаните да бидат запознаени со она што всушност претставува Советот и кои се неговите главни надлежности, како и надлежностите на самата комисија при Советот. Комисијата за жалби во Советот за етика на медиумите започна да функционира. Ова тело ќе постапува по поплаките за нарушена етика и непрофесионалност на новинарите во медиумите. Жалбата ќе се однесува против медиумот, а не против новинарот, а надлежноста на телото е за сите телевизии, радија, весници и интернет медиуми. Работата, ние сме овде денеска да испратиме една порака дека ни е потребен одзивот на јавноста, соработката на јавноста, значи пошироко, и од колегите новинари, и од уредниците, и од сопствениците на медиумите, но и од јавноста, граѓани, претставници на различни институции кои што можат да помогнат во лоцирањето на случаите во кои што станува збор за прекршување на нормите на професионално известување. Инаку, искуствата покажуваат дека кога се прифаќа таа улога на саморегулаторното тело, тоа навистина добро функционира и помага и на медиумите и самите, значи, да бидат самокритични кон своето известување, да ја подобрат професионалноста, да се избегнат судските случаи, значи, преку еден таков начин да се регулира работата на медиумите, наместо да се оди кон многу поригорозни мерки. Советот за етика во медиумите е саморегулаторно тело, составено од новинари, уредници, сопственици на медиуми и претставници на јавноста. Дејствува според Кодексот на новинарите, Декларацијата за принципите на Кодексот на новинари на Меѓународната федерација на новинари и меѓународните документи ратификувани од Република Македонија, кои се однесуваат на слободата на медиумите, слобода на говорот и правата на човекот.